дека нашиот живот од почетокот до крајот е поврзан со надлежностите на општините. Почитувани пријатели, допрва доаѓа убавото во Македонија, допрва доаѓа иднината, допрва доаѓа животот за сите. Ви ветувам дека ќе одржиме лекција по економија. Само со чесни луѓе, добри политичари, добри татковци и мајки на градовите, Македонија ќе биде успешна економска приказна. Продолжуваме да пуштаме пари према нашиот народ на секој можен начин. Почитувани граѓани, нема да застанеме тука. Наша цел е народот да има пари. Ако заштедиме на сметките и секојдневните трошоци на граѓаните, ако обезбедиме дополнителни приходи за сите, тогаш ќе имат народот пари. Е, тогаш и ќе не ја биде Македонија. Тоа е конечната цел на која што ќе работиме. Тврдам дека ефектите ќе се осетат набрзо насекаде во Република Македонија. Преку децентрализацијата на власта има поголема демократизација и одлуките ќе бидат поблиску до граѓаните. А кога одлуките се поблиску до граѓаните, не смее да се краде, парите мора да одат таму каде што ќе кажат граѓаните и со тоа да решаваме вистински проблеми на граѓаните. А за нас, почитувани велешани, зборот е збор. Ве повикувам на 15 октомври да излезете и да гласате за бројот 19. Да гласате за Аце Коцевски, за Ненад Коциќ. Да гласате за живот во Велес за сите. Да гласате за живот во Македонија за сите. Секој град.